Драги мои кичевчани, чест ми е што можам да ви се обратам на овој собир. Сум говорел многу пати, сум се обраќал пред многу луѓе, но олку многу луѓе, олку народ, како вечерва во Кичево не сум видел. Оваа наша масовна присутност покажува дека кичевчани си го сакаат Кичево и дека на 24 март кичевчани ќе гласаат и ќе победат за Кичево. Заедно со советниците во општината изминативе 4 години сработивме над 200 проекти, поголеми и помали, од областа на инфраструктурата, образованието, социјалната заштита, стопанството и урбанизмот. Дозволете ми да набројам неколку од нив. Целосна реконструкција на улицата Александар Македонски во центарот на градот. Изградба на најдолгите улици Душан Јовецки, Мара Угринова, Гина и уште 80 други улици во сите градски населби. Изградивме над 12 километри канализациони мрежи. Изградивме над 10 километри водоводни мрежи. Го изградивме мостот Чифлик. Ја изградивме индустријската зона Иванидол 2. Легализиравме над 600 дивоградби, а исто така во процедура се уште 600. Изградивме пристапни патеки и паркинзи до сите стамбени згради. Она што ми е мило, драги кичевчани, она што сакам да го истакнам е дека се што направивме, се што изградивме за сите. Сите улици, сите водоводи, сите легализации на дивоградби, сите нови апарати во болницата, се што направивме, се што изградивме, се што сработивме беше за сите. За да им биде подобар на животот на сите кичевчани, без разлика дали се македонци, турци, албанци, роми, власи, срби или други. Кичево го градиме и ќе го градиме за да биде подобро место за сите кичевчани. Дозволете ми, почитуван премиер Груевски, да ви се заблагодарам вам лично и на владата на Република Македонија за сета поддршка што ни ја дадовте за сите овие проекти. Со поддршката на владата Кичево направи многу, а со вашата поддршка и во иднина ќе постигнеме уште повеќе Кичево да продолжи да се гради и да се развива. Драги сограѓани, драги кичевчани, дозволете ми да кажам неколку збора за проектите кои ќе ми бидат приоритет во следниот мандат. Во првите неколку месеци, заедно со владата, ќе се залагам за отворање на рудниците Стогово и Тајмиште, како и изградба на првите фабрики во технолошко-индустријската зона во Кичево. Се обврзувам за изградба на многу нови улици, нови водоводи, нови училишта, реконструкција на патиштата до повеќе села околу градот, реставрација на Кичевското кале, изградба на централен колектор и пречистителна станица за целата општина, нови спортски терени и изградба на кеј покрај реката Темница, нов пензионерски дом и реконструкција на постоечкиот. Кичево сега ќе стане поголема општина, по територија голема колку Битола, по население голема колку Прилеп. Тоа ќе значи и поголема обврска за сите нас, но и повеќе стопански можности, поголем буџет и поголеми потенцијали за стопански развој на Кичево. Затоа, после 24 март, со право ќе очекуваме и сигурен сум и дека ќе добиеме уште поголема поддршка од премиерот и од владата. Со отворање на индустријската зона и рудниците во Кичево, очекувам во текот на мандатот да отвориме над 1000 нови работни места и со тоа да обезбедиме подобра перспектива за младите генерации. Кичево бил и мора да остане мирен град, стабилен град,
напреден град. Кичево е дом на сите наши граѓани, македонци, турци, роми, албанци, власи, срби и други. Во Кичево сме се почитувале како луѓе, сме се почитувале и христијани и муслимани, се честитало и ќе се честита и Бајрам и Великден. Како гест на почит кон турската заедница, сакам јавно да ветам две работи. Првата, досега гласникот на општина Кичево излегуваше на два јазици, македонски и албански. Од 25 март ќе излегува и на турски јазик. И второ, во јавната администрација досега помогнав за вработување на млади, образовани и стручни лица од турската заедница. И во следниот мандат ќе го продолжам истото. За ромската заедница се согласувам потполно со она што го кажа мојот драг пријател Идавер Реджеповски Обама. Ние изградивме се што можевме од инфраструктура во двете мала во кои живеат ромите. Работам за да им помогнам на сите роми, и за комуналните прашања, и за социјалните проблеми, и за подобро образование, и за повеќе вработување. Со ромите сум бил и останувам голем и искрен пријател. И секогаш сметајте дека кај мене ќе имате отворена врата. Се родив во Кичево пред 54 години во населбата Чифлик. Тука пораснав, тука живеам, тука ќе продолжам да живеам. Работев на неколку работни места, во почетокот во дистрибуција Кичево, 10 години во полиција, бев и председател на противпожарниот сојуз и секогаш бев со народот и за народот. 4 години бев директор на РЕК Осломеј. Во тој период, заедно со мојот раководен тим, го отворивме новиот коп за јаглен Осломеј Запад, што овозможи да се вработат над 600 работници. Тоа сум јас, кичевчанец од Кичево, кој секогаш ќе работи за кичевчани и за доброто на сите граѓани на Кичево. Да живее Кичево, да живее Република Македонија.